Горан е локален производител кој на градскиот пазар во Штип нуди чист и природен прополис. Овој природен пчелин производ се користи за здравствени цели, а интересот за него постојано расте кај граѓаните кои бараат природни и квалитетни производи. Кога почнавте да се занимавате со прополис? Занимаваме се со производство на прополис уште од кога почнавме да занимаваме со пчеларство, веќе 20 години се бавиме професионално само со тоа. Па прополисот е како нус производ од пчеларството и тоа е најјакиот природен антибиотик што постое во природата што може да се најде. Што ве поттикна да почнете да го произведувате? Многу е побаруван во здравството, односно за тие што имаат проблеми со грлото, за воспаление на грлото и што имаат проблеми со забите. А како го добивате прополисот? Прополисот, имаме специјални мрежи што ги ставаме над сандаците, меѓу поклопната даска и сандаците, и они го, бидејќи пчелата не може да трпе воздух да и лава, они го збираат прополисот од природата и го ставаат во мрежите и ние после ги збираме и затоа добиваме чист прополис од пчелите. Колку време е потребно да се собере прополисот? Па прополисот збираме го ние преку цела година, а вадеме го за 4-5 дена во длабоко во фриждер стои го вадеме, а за да се раствори треба 40 дена во 76% алкохол да стои. Дали луѓето доволно знаат што е прополис и за што служи? Па сега моментално задоволни, луѓето се добро едуцираат и знаат, бидејќи сега кога отидат во здравството или во аптеките, кога имаат проблеми со грлото, прво што и дадат е на база на прополис, сите лекови што се на база на прополис. А кои се најчестите придобивки од користење прополис? Е, па, за малите деца ги добиваат за појачување на имунитетот, а за повозрасните користат за кога имаат проблеми воспаление на грлото или кога имаат воспаление на забите, за жлабини, за тие работи. Која е цената и каква е побарувачката? А па цената е 70 денари 10 милилитра капкалка и 150 денари 20 милилитра прскалка. Па побарувачката задоволителна. Цените на денешниот градски пазар во Штип се следните. Краставица 50 денари за килограм, блак пипер од 80 до 100 денари, компир 60, марула 40, јаболка 70, тиквичка 20 денари за парче, лимон 120, кромит 50, јагоди 200 денари, банани 90 денари за килограм.